Над 1000 возила и преку 2000 посетители кои минатиот викенд престојуваа на Пониква, ги надминаа и најоптимистичките прогнози за посетеността на Зимскиот рекреативен центар оваа зима. Најавите за новините што се нудат за скијачите и посетителите и долго очекуваниот снег веројатно придонесува за само еден ден да дојдат толку луѓе колку што во изминатите години немало ниту за една недела. Поради тоа се создадоа проблеми околу паркирањето на возилата, но и со пристапот до скијачките патики и до угостителските објекти кои беа преполни со гости. Од општината потврдија дека реално не очекувале толкова посетеност, заради што бил вклучен аларм за подобра организираност до крајот на сезоната. Да бидеме искрени, не изненади големиот број на присутни туристи во претходниот викенд и се работеше на тоа да се организираме, секој во своите надлежности, пред се во делот на организирањето на паркингот, на чистењето на снегот, значи сите оние кои што се тековни работи. Очекуваме дека и овој викенд ќе имаме наплив од наши сограѓани, во главно од другите градови во Република Македонија, и можем да им соопштам на овој начин дека сите овие кои што бевме денеска на состанокот изразивме едно огромно задоволство од присуството на сите тие луѓе и дека спремни ќе го дочекаме викендот кој што доаѓа и присуството на така големиот број, изненадувачки големиот број на туристи кои што го посетуваат Пониква и Осогово. Договорено е привремено за оваа зимска сезона како дополнителен паркинг простор да се користи малиот аеродром што ќе биде целосно исчистен. За следната сезона, заедно со Општина Пробиштип, ќе се бара начин за трајно решавање на потребите. Ние заедно, двете општини, заедно со владата, имаме еден оперативен план, проширување на паркинг просторот, овозможување на привод на што повеќе туристи, решавање на главните инфраструктури, како што е водата, асфалтирање на неколку други патишта и така натаму. Ќе биде зголемен и бројот на контейнерите, бидејќи на вистина премногу луѓе доаѓаат на еднаш. Димитровски најави дека за викендот што престои ќе бидат ангажирани сите служби со кои располага општината. Полициските екипи ќе бидат зајакнати, а на терен ќе излезат и вработените од Македонија пат и противпожарната единица за расчистување на теренот и подобра организираност во сообраќајот. Американскиот мировен корпус организираше средба со представници на државни и општински институции, како и со невладини организации од Кочани и регионот. Целта на состанокот беше да се најдат потенцијални партнери за новите групи волонтери кои ќе пристигнат во Македонија. Нова група волонтери на Американскиот мировен корпус на есен ќе пристигне во Македонија. Со тоа, 18-та година продолжува соработката меѓу нашата и американската влада преку размена на искуства што ги добиваат волонтерите и македонските граѓани. На средбата што се одржа во салата на Советот на Општина Кочани, дојдоа представници на повеќе државни и општински институции, како и од невладини организации од нашата и од другите општини во регионот. Представниците од мировниот корпус ги запознаа присутните за нивната работа и задачите што ги реализираат волонтерите во Македонија. Целта на средбата денеска е да се поканат учесници, партнери на организации од Кочани и регионот, кои што ќе соработуваат со новата група на волонтери кои што ќе пристигнат во септември. Очекуваме 45 волонтери да дојдат од Америка, половина од нив ќе работат во училишта како наставници по англиски јазик, а половина од нив ќе работат во општини невладени организации. Волонтерите ќе живеат во Кочани, значи во местата каде што работат, таму и живеат. Во моментот исто така имаме волонтери кои што живеат и работат во Кочани. Представниците на мировниот корпус на средбата во Кочани упатија повик до сите заинтересирани институции и граѓански здруженија кои имаат потреба од волонтер од корпусот на времено да достават соодветна пријава. Исто така можат да се пријавуваат и семејства кои се подготвени да прифатат волонтер во својот дом, за што добиваат и месечен надоместок за покривање на трошоците за неговиот престој. Виница годинава ќе го заврши капиталниот проект за замена на водоводните цевки. Со тоа се очекува чиста вода за пиење, освен жителите на градот да добијат и корисниците од руралните средини. Вкупно 4 километри азбесни цевки од водоводниот систем ќе замени Виница во тековната година. Со тоа ќе го заврши капиталниот проект. Станува збор за втора фаза, со која корисниците од општината ќе добијат квалитетна вода за пиење.
Вкупната замена на водоводните цевки, што се изведува во линија долга 8 километри, чини 18 милиони денари, а средствата се обезбедени преку кредит од Европската инвестициона банка. Потоа ќе бидат поставени новите водомери, за кои домакинствата ќе мора да издвојат по 2500 денари од своите буџети. Како што претходно информираше Канал 8, водата од бунарите во селата Трстија, Крушево, Лески, Грлани и Калиманци е неисправна за пиење и не одговара на законските и стручни прописи за исправност, особено кога има големи врнежи од дошт. Затоа советниците донесува заклучок со кој го задолжија јавното комунално предпријатие Солидарност да отпочне конкретна иницијатива за преземање на сите селски водоводи, за да може редовно да се одражуваат, а со тоа да се избегнат последиците од евентуалната загаденост. Годинава ќе се решава и овој проблем со тоа што бунарите во овие села постапно ќе бидат преземани од страна на Солидарност. Локалната самоуправа објави јавен тендер со кој бара изведувач за изградба на улици во населените места од рамничарскиот дел. Истовремено ќе продолжи изградбата на делницата од мостот на Мала река до училиштето во Јастребник. Над 35.000 евра ќе вложи Општина Кочани во изградба и асфалтирање на 5 улици во исто толку населени места во рамничарскиот дел. Веќе е објавен тендерот со кој се бара изведувач на градежните работи, кои ќе бидат продолжување на веќе започнатите активности за решавање на сообраќајната инфраструктура во селските населби. Во исто време излезе и огласот за пријавување на заинтересираните градежни фирми за довршување на градбата и асфалтирањето на патот кон селото Јастребник. За ова се предвидени дополнителни над 27.500 евра, а тие се наменети за делницата од мостот на Мала река па до објектот на поранешното планинско училиште. Градежните работи за решавање на сообраќајната инфраструктура во рамничарските села се однесуваат на довршување на улицата Тоде Димишков и крак од Маршал Тито во Долни Подлог, како и делови од улиците Димитар Митев во Горни Подлог, Христијан Тодоровски Карпаш во Ризари, Мите Павлов во Градовци и Гоце Делчев во Прибачево. Пријавувањето на јавниот тендер за изведувач на работите, заинтересираните можат да го направат до 12-ти овој месец. Изградбата пак на патот кон Јастребник е продолжување на градежните работи што започнаа пред две недели на делницата од мотелот Градче до мостот на Мала река. Тогаш беше речено дека ќе се направат напори за асфалтирање на најтешката делница од коловозот, што досега беше голема пречка за нормално движење на моторните возила. Јавниот тендер за изведувач на работите на новата делница е отворен до 18 февруари. Продолжуваат превентивните прегледи како дел од програмата Здравје за сите. Екипи на Здравствен дом Кочани ја испитуваат здравствената состојба на лицата од руралните средини и им даваат совети за нивното здравје. Програмата Здравје за сите продолжува и во 2014 година. Службата за едукација и превентивни прегледи кај возрастната популација од почетокот на годината започна со превентивните прегледи за навремена контрола на параметрите кои се битни за навремено спречување на појавата на кардиоваскуларните заболувања. Се мери крвниот притисок, маснотиите во крвта, дебелината, диабетот како најчести ризик фактори за настанување на кардиоваскуларни заболувања. Планирани се 6 акции годишно, како што беше и предходната година, со тоа што 6 акции да бидат на 2 месеци правени. Значи, јануари ни помина со превентивни прегледи на возрастно население по руралното подрачје, сега во тек на февруари ќе направиме една акција Здравје за сите исто така за возрастно население, па наредните 2 месеци, така вкупно 6 на број во текот на годината. Едукацијата на населението за потребата од навремени превентивни прегледи за контрола на собственото здравје е битен фактор за рано откривање на болестите, рече доктор Илиевска. Понатаму се продолжува со останатите превентивни прегледи за лицата во руралните средини, во кои граѓаните добиваат и совети за здравјето. Програмата Здравје за сите на граѓаните им дава можност да извршат бесплатен здравствен преглед, независно од нивниот статус на здравствено осигурување. Се спроведува претежно во руралните средини со цел приближување на здравствената заштита на лица кои ретко посетуваат лекар, но и останатите ризични групи на население. Нито еден студент од Кочани не се одзвал позитивно на поканата за редовен систематски преглед. Студентите не гледаат сериозно на задолжителните систематски прегледи и не ги почитуваат истите, велат лекарите. Од реализираните систематски прегледи пак кај училишните деца, како проблем се издвојува дебелината.
Иако уредно поканети од службата за имунизација од Кочанскиот здравствен дом од 30 минута студенти од прва година факултет, ниту еден не се јави на задолжителните систематски прегледи. Во тој случај не може да се направи увид колку студентите се здрави и колку се запознаени со здравиот начин на живот и здравите навики, вели доктор Луиза Илиевска, специјалист по училишна медицина во Кочанскиот здравствен дом. Првото полугодие можам да бидам задоволна од извршената работа како во поглед на бројот на прегледани ученици, така и за нивната здравствена состојба. Со исклучок на студентите кои беа планирани во месец октомври и ноември и уредно поканети, но ниту еден не се одзва. Не можам да ги критикувам студентите како неодговорни. Туку би рекла дека несериозно ја сватиле поканата. Токму затоа и сакам да потенцирам дека систематските прегледи за студентите се задолжителни. Значи, спаѓаат во тие задолжителни систематски, како што е за прво, трето, пето, седмо, одделение во средното училиште за прва и трета година и прва година на оние ученици кои што продолжуваат на факултет. Доктор Илиевска потенцираше дека не е доцна планираните систематски прегледи на кои студентите требаше да се јават минатата година да ги направат годинава, со цел да се утврди нивната здравствена состојба. Од досега реализираните систематски прегледи, јасно се воочува дека децата се здрави и дека нивните родители се грижат за здравствената состојба и навреме се реагира во случај на евентуална болест. Единствен проблем што може да се издвои е дебелината кај децата во училишна возраст и затоа лекарите издвојуваат повеќе време на превенцијата и едукацијата за здрава храна и здрав начин на живот. Тие навики на хранење, мислам дека бавно ќе ги искорениме, ама многу бавно. Инаку, од 4 февруари започнуваат систематските прегледи за децата од училишна и предучилишна возраст, планирани за второ полугодие согласно програмата за имунизација на децата предвидена од Министерството за здравство. Деновиве се спроведува внатрешна контрола во МВР од страна на надлежниот сектор. Во Штипското СВР проверени се околу 150 полицајци. Во извештајот на Комисијата за внатрешна контрола се вели дека во 2013 година, за разлика од минатите години, пријавите за непрофесионално и незаконско работење на бесплатниот телефонски број 199 се намалени за повеќе од 80%, а намалување од 28% е забележено кај представките од Народниот правобранител. Натрешната контрола на МВР проверувала 150 полицајци и инспектори вработени во секторот за внатрешни работи во Штип, меѓу кои полициските станици во Кочани и Виница. Најголем дел од пријавите се отфрлени како неосновани, а во сите случаи за кои е утврдено постоење на каков било прекрашок, на вработените им се изречува дисциплинска мерка и ним во период од 1 до 3 месеци им се намалуваат платите во износ од 10 до 20%. Комисијата разгледала и 11 случаи со потешки обвинувања кои се однесуваат на кривични пријави изречени за злоупотреба на службената положба, насилство, подкуп и слично. По овој основ, во Кочани и Виница нема казнети. Санкции се изречени само за двајца вработени во Штип и еден во Пробиштип. Глувите лица ќе добиваат 4.000, а инвалидите со 100% телесен инвалидитет ќе добиваат по 7.000 денари месечно. Ова се двете нови права кои во Центарот за социјални работи стартуваа од 1 февруари. 7.000 денари инвалидите и 4.000 денари потполно глувите ќе можат да земаат доколку ги поднесат потребните документи во Центарот за социјални работи за добивање на парична помош. Овие се две нови права кои стартуваа од 1 февруари годинава. Првото се однесува на лица со 100% телесен инвалидитет, кои самостојно не можат да се ги вршат своите социјални и основни потреби и користат инвалидска количка со помош на друго лице. Поднесуваат барање со медицинска документација во оригинална форма, комплет документите и барањето го праќаме до стручната комисија и ова кај ова право стручната комисија доаѓа за разлика од другите права, доаѓа комисијата од Скопје директно на увид, кај лицата бидејќи не можат овие лица да појдат кај стручната комисија и така да стручната комисија доаѓа дома, висината на правото е 7.000 денари. Второто право се однесува на лицата со целосно или со 80% оштетен слух.
Висината на ова право е 4000 денари, значи исто така, барање поднесуваат кај нас во Центра социјална работа со комплетна медицинска документација, исто така во оригинална форма, нашиот Центр социјална работа ги го препраќа до комисијата во Скопје, односно до Завод за рехабилитација на со оштетен слух и говор, Скопје, така да ова право се оди по принципот на мој термин, така да матичните лекари закажуваат кај доктор Стојан Митовски, сето тоа е за да се избегнат трошковите на барателите на ова право. Значи, со мој термин, упат од матичен лекар само ја плаќаат основната партиципација што треба да ја плаќаат. Инаку, од Кочанскиот центар информираат дека во тек е обновата на документите за правата за детска заштита, за детски посебен додаток, за родителски додаток и додаток за трето и четврто дете. Од правата на социјалната заштита, покрај новите две, Центарот за социјални работи во Кочани досега работеше со правото на социјална и постојана парична помош, туѓа нега, мобилност и слепило. Отворени денови Кочанскиот центар реализира во вторник и петок, кога на граѓаните од општините Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево на располагање им се сите ресурси на центарот, информираше Даневска. Во отворените денови клиентите најчесто реагираат кога се одбиени или добиле негативно решение за одредено барање. Водовод информира за целодневен прекин во водоснабдувањето. В петок без вода ќе останат поголем дел од улиците во градот. Прекин во испораката на вода в петок во периодот од 7 до 17 часот ќе има на улиците Колене Делковски, Страшо Пинџур, дел од Димитар Влахов, болница Кочани, Кирил и Методи, Браќа Миладинови, Роза Петрова, Раде Кончар, Пере Тошев, Скопска, дел од Страшо Ербабче, Прави Мај, Белкамен, Орце Николов, Павлина Велјанова, Ристо Симеонов, Сремска, Стефка Тасева, дел од Охридска, Глигор Прличев, Четврта Македонска, Скоевска, Мало Стопанство, Зона Лесна Индустрија до Фабриката Европа 92 и Зона Лесна Индустрија до Фабриката Деликатес. Прекинот на вода ќе биде поради реконструкција на главната водоводна линија на улицата Димитар Влахов. Ева на Македонија ги известува граѓаните дека има прекин во снабдувањето со електрична енергија. Без струја в среда, 5 февруари, ќе останат корисниците од улиците 13-та Македонска бригада, Февруарски поход, 50-та Македонска дивизија и 3-та Македонска бригада. Прекинот ќе биде во периодот од 9 до 15 часот. В среда, во периодот од 13 часот и 30 минути до 16 часот и 30 минути. Без електрична енергија ќе останат и корисниците од селата Чешиново, Облешево, Чифлик, Спанчево, Кучичино, Борилчево, Уларци, Врбица, Соколарци, Жиганци, Новоселани и Лепопелци. Како што информираат од Евана, прекинот е заради реализација на инвестиционите зафати за подобрување на квалитетот во снабдувањето со електрична енергија на корисниците во тие реони. ИХВ неделава доаѓа во Виница во инспекција за кадетското светско првенство во ракомет во женска конкуренција. Делегацијата ќе ги посети и салите во останатите градови домакини. Виница и уште три града во Македонија ќе бидат домакини на светското ракометно првенство за кадетки, што од 20 јули до 2 август годинава ќе се одражи во земјава. Делегација на Светската ракометна федерација ИХФ од 6 до 8 февруари ќе биде во Македонија во инспекција на салите. Веничката училишна спортска сала кај гимназијата Ванчо Прке ги исполнува условите за организирање на ваков тип на надпреварување, но Светската куќа на ракометот мора да ги осигура сите детали во поглед на исполнувањето на строгите меѓународни стандарди. Одговорен за надпреварувањата во Македонија во име на ИХФ ќе биде Леон Калин, кој покрај инспекцијата ќе разговара и за нова соработка помеѓу ИХФ и РФМ на различни проекти. До сега Македонија трипати беше домакин на младински светски првенства, во 2003-та во женска конкуренција, во 2007-та во машка,
и во 2008-та повторно во женска конкуренција, а тогаш градови домакини беа Гевгелија, Охрид, Скопје и Виница. Македонија еднаш организираше и Европско сениорско правенство за жени во 2008-та година, кога домакини беа Скопје и Охрид. На канал 8 завршија. Ви благодариме што бевте со нас. Пријатно!